Предводени од носител на првата изборна единица, Павле Трајанов, Коалицијата за промени и правда, ги посети скопските населби Влајата, Вталиџа и Козле. Трајанов ги увери граѓаните дека оваа коалиција е категорично против секакви идеи за федерализација на Македонија. Трајанов е сигурен дека на 11 декември оваа власт ќе замине. Повеќе од сигурно е дека ќе има промени и дека на 11 декември заедно со граѓаните ќе го срушиме овој режим кој што практично создаде нестабилност во Република Македонија. Од коалицијата ВМРО за Македонија поставија план со кој се сигурни дека ќе ги задржат младите во Македонија. Можам да потврдам дека со свои очи сум видел бројот, огромниот број на млади македонци кои се имат иселено во Австралија во последните 10-15 години и бројките покажуваат дека преку 520.000 вкупно се имат иселено од нашата држава во последните 15-20 години. Тој екзодус мора да сопре. Од ВМРО за Македонија вела дека големо внимание ќе се посвети и на образованието со што ќе се помогне на младите да покажат подобри резултати за студирање во земјава.